Во општина Дебар околу 40 дена нема болни од вирусот COVID-19 и во моментов има само 3 лица кои се во домашна изолација бидејќи се пристигнати од транспорт. Ова го изјави градоначалникот на Дебар Хекурандука по состанокот на општинскиот кризен штаб. Надлежните здравствени институции истакнуваат дека повеќе од еден месец нема пациенти кои имаат симптоми на коронавирус. Сепак и покрај оваа поволна состојба, неопходно е населението да ги почитува мерките на владата за носење на маски, што во голем дел не се почитуваат во Дебар. Токму ова насока, градоначалникот на Дебар денеска побара неопходно почитување на мерките, бидејќи, како што рече, МВР ќе превземе ригорозни мерки против оние кои не ги почитуваат мерките и полицискиот час. Инако дебарските гостители денеска во 12 часот влегува своите локали и притоа емитува музика со висок тон во знак на револт, што тие и понатаму немаат право да ги отворат своите ресторани, кафулиња и други угостителски објекти. Ова активност е координирана заедно со Гастрономската комора во Република Северна Македонија, информира угостителите од Дебар и регионот. Собствениците на објектите изразиат жалење дека цели 3 месеци во Дебар овие објекти се затворени веднаш по појавата на првите случаи на коронавирус на 26 февруари. Штетите се големи, а веќе се отпуштени голем број на вработени во угостителските објекти.